За речиси 1000 денари поскапела минималната кошничка само во јануари во споредба со декември. Според податоците на Сојузот на синдикати на Македонија, минималните месечни трошоци на четиричлено семејство во јануари изнесувале 66.413 денари. Поради зголемените трошоци за живот, Сојузот на синдикати на Македонија бара зголемување на минималната плата на 600 евра. Тие најавија протест во среда на 28 јануари. Од владата велат дека ќе го почитуваат договорот што ќе го постигнат синдикатите и работодавачите. Минималните месечни трошоци на четиричлено семејство во јануари изнесувале 66.413 денари и се зголемени за 921 денар во споредба со декември, покажуваат податоците на Сојузот на синдикати на Македонија. Од вкупните месечни минимални трошоци, 24.211 денари биле потребни за храна и пијалоци, а за подмирување на минималните режиски трошоци 6.338 денари, велат од Сојузот на синдикати на Македонија. Во меѓувреме, Државниот завод за статистика објави дека просечната месечна нето плата изнесува 45.961 денар и е зголемена за 9,4% на годишно ниво. Зголемувањето на просечната месечна исплатена нето плата по вработен е во секторите: административни и помошни услужни дејности за 16,5%, дејности на здравствена и социјална заштита за 11,1% и трговија на големо и трговија на мало, поправка на моторни возила и мотоцикли за 10,9%, велат од Државниот завод за статистика. Дополнително, оттаму посочуваат дека зголемувањето на просечната месечна исплатена нето плата по вработен во однос на претходниот месец е забележано во секторите: јавна управа и одбрана, задолжително социјално осигурување за 3,5%, административни и помошни услужни дејности за 2,2% и трговија на големо и трговија на мало, поправка на моторни возила и мотоцикли за 1,2%.